Флаери со едукативен материјал во кој пообширно е објаснето зошто се одбележува меѓународниот ден без автомобили и која е целта на истиот, делеа учениците од училишниот одбор од основното училиште Свети Кирил и Методи. Проектот е во соработка со полициските службеници од полициската станица Кочани. Денот 22 септември ние го обележуваме на малку различен начин од колку досега. Всушност им делиме флаери на првачињата, односно и на нивните родители, да прочитаат најпрво, значи информативно е да прочитаат што значи овој ден, колку е важен за подигање на свеста кај граѓаните, па потоа символично се обврзуваат и изјавуваат дека еден ден од оваа недела ќе одат пеш цел ден. И на училиште со своите деца, од училиште дома, па по можност и цел ден. Преку вакви активности и одбележување на денот, учениците упатија апел до сите граѓани, ако е можно да одат повеќе пеш без своите автомобили. Покрај апелот, учениците го одбележуваат овој ден и од причина што основното училиште Свети Кирил и Методи е обкружено со сообраќајници и учениците се загрижени за својата безбедност. На тој начин ја подигаат свеста кај граѓаните за користење на алтернативни превозни средства во секојдневниот живот.